Ова издание. Председателката на Јужна Кореја денес пред двата дома на Конгресот. Драматични промени на американскиот пазар на работни места. Зошто текстилните фабрики се небезбедни? Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Јужнокорејската председателка Парк Геун Хе ја продолжува турнејата низ Вашингтон, на која доминираат разговори за Северна Кореја. По средбата со председателот Барак Обама во Белата куќа, Геун Хе истакна дека Сеул и Вашингтон не смеат да го толерираат најновиот бран закани од страна на Северот. Обама изјави дека САД се подготвени за дипломатски ангажман со Северна Кореја, доколку земјата одлучи да тркне по патот на мирот. Тој сепак подвлече дека лошото однесување на Пјонкенг нема да биде наградено. А од другите вести, американскиот државен секретар Џон Кери се среќава со израелски официјални лица во Рим, каде ќе има разговори со министерот за правда Ципи Ливни и јорданскиот министер за надворешни работи Насер Јудех. Тој пристигна во Италија од Москва, каде неговите разговори со руски официјални лица беа фокусирани на состојбата во Сирија. Пензионираната кошаркарска звезда Денис Родман, чија неодамнешна ненајавена средба со севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун беше на насловните страници по светските медиуми, повика на ослободување на американски државјанин кој се наоѓа во Пјонкјанг. 51-годишниот Родман преку Твитер упати личен апел до Ким. Го повикувам врховниот лидер на Северна Кореја, или како што го викам Ким, да ми направи услуга и да го ослободи Бенет Бај. И покрај известни подобрувања, невработеността во САД останува висока. Но во исто време, експертите велат дека заради недостиг од работници кои знаат да работат со компјутери, неколку милиони технолошки работни места ќе останат непополнети. Еве што прават училиштата за тоа да го променат. Прилогот е на Джим Рендел. Коледж во Северна Вирџинија, близу Вашингтон, има неколку кампуси со околу 75.000 студенти. Многу од студентите, како Марк Мекарти, се надеваат тука да се здобијат со компјутерско знаење, што ќе им донесе нова професија и подобра заработувачка. За среќа, во оваа индустрија има многу работни места на располагање. Мекарти се вратил во коледж по децени работа во хотели и ресторани. Експертите велат дека многу производствени и административни работни места биле елиминирани со автоматизацијата и конкуренцијата од странство последниве години. Економиската од Универзитетот Корнел, Шарон Покстер, вели дека пазарот на работни места се променил. Растежот на работни места одеше или кон такви што не бараат големи способности со ниски примања, или кон такви кои бараат високо образование и софистицирани вештини. Така се создаде дупка во средината за канцелариски и производствени работни места. Едукаторите сега велат дека повеќе од секогаш сега е важна обука за математика, наука и компјутери, зашто технологијата се менува и бара специализирани вештини. Училишните администратори бараат на идентификување на вештини потребни за професии кои сега се проявуваат и начин тие да предаваат на настана. Председателот на коледжот во Северна Вирџинија Роберт Темплин вели дека е тешко училиштата да ја погодат ова движечка цел. Само последниве 5 години се појавија кариери во области како здравствена информатичка технологија, кибернетска безбедност, геоспетијални системи. Нешто што пред една деценија не постоеше. Да се подготви некој за таква професија преку ног е тешко. Но Темплин вели, напорот вреди, зашто ќе им помогне на многу дипломирани брзо да најдат работа во оваа економија. Неодамнешната катастрофа во Бангладеш, кога одуривање на зграда во која била сместена текстилна фабрика загинаа над 500 работници, покрена прашања за безбедноста на ваквите објекти. Пред да го видиме прилогот на Дебра Блок, ќе поразговараме со Гоце Јаневски за ова прашање. Гоце, изгледа дека вакви несреки не се случајни. Зошто? Не само што не се случајни за Бангладеш, туку и за секаде во светот. Проблемот е во тоа како се работи во оваа индустрија. Имено американските компании, например, нарачуваат правење на облека преку многу сложен меѓународен синџир за снабдување.
Дури и кога гледаме колку е голема разликата во цената на чинење на парчињата облека што завршуваат во продавниците и цената по која тие се произведени, факт е дека никој овде не прави големи пари. Како што ќе видиме, најголем трошок при тоа е платата на работниците. Ако за тоа се даваат повеќе пари, на се друго се крати. Уривањето на зградата дојде само 5 месеци по голем пожар во друга фабрика за текстил, во кој загинаа над 100 лица, исто така во Бангладеш. Джон Сифтон од Human Rights Watch вели дека собствениците на фабриките мора да обезбедат безбедност на зградите, но многу би помогнало и ако работниците се организирани во синдикати и ако може да се жалат на повреда на работа. Бангладеш има многу проблематични услови за работа. Работниците можат силно да бидат туркани, да произведуваат брзо производи со добар квалитет затоа што немаат никакви права. По Кина, Бангладеш е вториот најголем извезувач на облека. Сифтон вели дека Бангладеш им плаќа на 3,5 милиони текстилни работници меѓу најниските плати во светот. Тие доаѓаат од ниски обштествени слоеви и нема да се бунат за понудената плата што никој друг во светот не би ја прифатил. Пиетра Риволи е професорка по бизнис на Универзитетот Джорджтаун во Вашингтон. Таа вели дека ниските плати се причината што фабриките се селат од една во друга држава. Кина беше доминантна сила пред 5 до 10 години, но платите таму се зголемија за три пати од тогаш и произведувачите влегоа во потрага по места за пониски трошоци. Виетнам и Бангладеш се примери, Пакистан, Индија. Бидејќи работната рака е најголема ставка во трошоци, американските компании најдоа дека е поевтино да користат луѓе во странство кои ќе ја прават облеката. Тоа е причината, вели Риволи, што американските компании за облека немаат во собственост фабрики. Секоја година институцијата Смитсонијан во Вашингтон организира шоу на ракотворби. За уметниците е предизвик, зашто ова е еден од најпрестижните настани од овој вид. Джули Табо разговараше со еден учесник на годинешното шоу, што ќе ни ја приближи идејата за што се работи. Боб Макнали себе си се смета за уметник и за музичар. Тој направил инструмент што го вика страмстик. Вели дека го направил за да охрабри секого, не само музичарите, да прави музика. Луѓето се способни да свират на музички инструменти, но ако се обидете и рано станете фрустрирани, ќе се откажете, верувајќи дека во вас е проблемот. Сакав да направам инструмент што ќе го разбие таквото верување. Со само три жици, Макнали вели дека ова е лесен инструмент да се научи. Тој продава околу 3000 вакви инструменти годишно. Цената е 170 долари, па нагоре, додека се дуплира, зависно од декоративните елементи. Многу од продажбата доаѓа од настани како ова шоу на ракотворби на Смитсонијан. Тешко е да се влезе на ова шоу како учесник. Годинава се избрани 120 од пријавените уметници кои изложуваат творби во 12 медиуми, од накит, декоративни предмети, керамика, стакло, облека. Секогаш сум многу благодарен кога ќе успеам да влезам во селекцијата, зашто тоа е добар настан за бизнисот. Но што е уште поважно, луѓето кои доаѓаат, публиката, се многу едуцирани, многу ангажирани. Профитот од продажбата на влезници и од донациите од изобразование, истражување и ширење на доменот на институцијата Смитсонијан. Утре во Ньюсфлеш, предприемаштво од мали нозе, како децата се учат на финансии во САД. Гледате во наредната емисија. Гледавте News Flash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. Емисијата и се што не влезе во неа ќе најдете на нашата интернет страница glasnaamerika.com. Поздрав до утре. Имајте убава вечер.
When any of us look back at the people who have influenced our lives, we of course think of our families, our friends, our teachers, but somewhere near the top of this list is this man, Steven Spielberg. I truly can't think of another human being who has influenced the modern world more than he has as a filmmaker and a great, great humanitarian. The name Spielberg is to entertainment what Einstein is to physics. Steven Spielberg is perhaps one of the most influential film personalities in the history of movie making. He's one of Hollywood's best known directors.